Среда 17 часот и 15 минути, почитувани гледачи, ви благодарам што и ова попладне на фреквенцијата на телевизија Сонце да го проследите најновото издание од емисијата од своја страна. Оваа среда во едно поинакво издание од овде, од еден прекрасен сончев ден во градскиот парк во Скопје. Ќе ја поздравам мојата денешна гостинка и соговорничка токму од овде. Станува збор за нашата поетеса Гордана Каракашевска, чии 3 книги, односно 3 дела беа испромовирани изминатиот викенд во Домот на културата Кочо Рацин овде во Скопје. Малку повеќе за она што се случуваше околу промоцијата, за содржината и тематиката на книгите, како и се она кое што е поврзано со литературата, поезијата и уметноста, говориме токму во ова издание. Почитувана Гордана, ви благодарам што ја прифативте поканата да проговориме токму за она кое што се случуваше викендов, односно за промоцијата на вашите 3 книги. Зошто 3 книги одеднаш? Сите 3 книги, значи збирката поезија Скршен поет и други поеми, расказите Синьор Џордано и размислувањата за и романот Разголување, излегоа од печат, беа објавени 2001 година. Меѓутоа, заради ковид пандемијата и рестриктивните мерки не доживеа своја промоција и беа објавени 2001 околу Великден, значи сите 3 излегоа во април и сега токму на 3 годишнината од нивното излегување, нели? Е направена промоција минатата сабота на 6 април во Домот на културата Кочо Рацин Скопје и таа промоција е дел од проектот Скопје град на култура 2028. Промоцијата помина одлично. Да, тоа беше моето следно прашање. Салата во домот беше преполна, како што можев да забележам од оние фотографии кои што отпосле беа нели објавувани на социјалните медиуми. Кои колеги, кои познати личности ве поддржаа во оваа прекрасна промоција на овие 3 дела? Покрај роднини, пријатели, колеги, ми беше чест и задоволство што меѓу присутните беше професорката Кристина Николовска. Таа е актуелен председател на собранието на Друштвото на писателите на Македонија. Исто така ја поздравувам оваа прилика и благодарам. Исто така меѓу присутните беше и Живко Гроздановски, кој е актуелен кандидат за иден председател на Друштвото на писателите на Македонија. Од другите поети Томе Велков, сега да не ми простат другите ако некои, значи, заборавам. Гордана, кој се јавува како промотор на 3 дела? Како одеа подготовките? Ајде сега да не нафрламе со прашање, кој се јавува како промотор најпрво? Промотор на настанот и модератор беше една моја долгогодишна пријателка Елеонора Николовска, таа е професорка по англиски јазик. Позната сте по вашата промоција, веќе идеат доста, веќе имате своји обожаватели. Зошто Ана Каракаш како автор на, односно како псевдоним на сите 3 дела? Што се крие позади приказната на псевдонимот Ана Каракаш? Псевдонимот е комплицирана работа, барем за мене беше. И долго време размислував за псевдоним со машко име. Затоа што долго време јас си пишував во машки род. Едноставно тоа беше некое мое несвесно. Меѓутоа, сепак се одлучив за псевдоним со женско име, а и псевдонимот е изведен од моето име и презиме, нели не е скратено, да. Меѓутоа, со овој псевдоним, со објавувањето на книгите под псевдоним, сакав да им одадам почит, всушност, на сите оние жени авторки кои во историјата биле приморани да објавуваат под псевдоним. Овде мислам на Џорџ Елиот, Мери Шели, па и Силвија Плат, па на сите други авторки кои допринеле многу за развитокот и на романот, па и на поезијата низ историјата. А морале да објавуваат под псевдоним со машко име или едноставно на многу книги од минатите векови пред век 2, место името на авторот стоело напишано од жена или напишано од дама или анонимус. Кога сме веќе кај книгите за тематиката и за содржината, како што можев овде да видам, во Разголување вие представувате чинам раскази? Не, тоа е романот. Синьор Џордано е расказ. Так. И Скршен поет и други поеми е најновата збирка поезија.
Тоа е првата всушност збирка по поезија. Таа излезе 21 година. Мислам најскоро промовираната. Да, најскоро промовираната. Поврзани ли се горде содржински овие 3 дела? За каква тематика станува збор? Предпоставувам тоа се различни приказни и различни теми. Не се поврзани. Овдека за поврзаност како трилогија може да стане зборка и поезијата, затоа што и во сите 3 книги како тематски е пред се водата и љубовта, меѓутоа повеќето песни се тема е водата, пак ќе речам несвесна. Како водата е ваша инспирација? Па Карл Јунг има речено дека нашето првично несвесно сеќавање е всушност водата. Тоа е нели од она пред да се родиме. Од утробата на мајката. Да, така да тоа е сепак несвесно. Несвесното е тоа што пишува. Кога пишувам, значи јас несвесното излегува, не знам што ќе напишам. Интересно. Скршен поет и други поеми, зошто скршен поет? Скршен поет е првата песна во книгата, во стихозбирката и така е насловот на книгата, на песната, затоа и се вика книгата така, Скршен поет и други поеми. Зашто најчесто пишува Гордана Каракашевска? Која е вашата најчеста инспирација? Кажавте дека некако несвесно ви доаѓа се она кое што го оставате на листот од хартија и тоа е можеби дарот кој што го немаат сите, нели? За да пишуваш мора да имаш талент, мора да имаш дар од Бога, јас велам. Од што најчесто се црпи вашата инспирација, макар и тоа било и несвесно да ви доаѓа? Па темите се длабоко лични, меѓутоа тоа се универзални теми, како што е нели љубовта, смртта, животот, тагата, секојдневието. Кога говориме за промоцијата на овие 3 дела, бидејќи 3 дела се излезени, кажавме нешто во 2021 година во време на ковид кризата, меѓутоа излезени од печат, каков е фидбекот, каква е заинтересираноста за овие ваши дела кои што чинаме и претходно може да допрат до вашите читатели? Да. Што најмногу сака да чита македонскиот читател? Еве од вас ќе тргнеме. Од мене најмногу ја предпочитуваат и најмногу сум позната по поезијата, меѓутоа романот исто така е најмногу сакаат да читаат роман. Романот дефинитивно. Ке не почестили Гордана Каракашевска или Ана Каракаш со некој нов роман во иднина можеби? Можеби, да. Тлее ли некоја идеја? Па јас и во моите досегашни интервјуа постојано кажувам, велам дека работам веќе со години назад на вториот роман, меѓутоа кога ќе биде, не знам. Колку време, колку жртва бара работата со читателите? Познато ни е дека работите во градската библиотека Браќа Миладиновци овде во Скопје. Сака ли да чита македонецот? Да, читаат. Читаат и сакаат да бидат во тек со нови преводи, нови наслови. Тоа нели води и тоа да бидете и вие во тек со се она кое што се случува со сите нови наслови, и преводи. Поврзано е сето тоа, работата, книгите, излегувањето, преведувањето, читањето, читателите. Снабдена ли е Браќа Миладиновци? Да, снабдени сме. Постојано има нови наслови, постојано имаме нови уписи, нови читатели, исто и нели студентите што ги користат читалните, така да супер работи библиотеката. Тоа говори искуството, која е целната група која што најмногу чита? Еве мене лично како читател тоа ме интересира. Чита ли младиот човек? Па чита, да, јас работам на одделот за белетристика, покрај оние нели лектири и лектирни изданија кои мора да ги обработуваат нели средношколците. Сепак има и студенти кои покрај стручната литература заимаат и изнајмуваат и белетристика или некои книги од, да речеме, од филозофијата, популарната психологија, доста е сега нели популарна психологијата, така да читаат. Меѓутоа и пензионерите претежно од кога ќе заминат во пензија си вадат членска картичка и веќе изнајмуваат книги, имаат повеќе слободно време, самите тоа го кажуваат, дека сега би сакале некои дела кои ги читале во младоста да ги препрочитаат, да ги препрочитаат наново, да се потсетат на некои времиња. Така, не толку е популарна поезијата за читање, меѓутоа надеж ми даваат полните сали на промоциите кои што ги следам од нашите автори. Се читали поезија? Јас
За поезијата велам дека поезијата е како вистината. Не сите ја сакаат поезијата и не сите ја сакаат вистината, а не сите ја и разбираат поезијата. Меѓутоа, поезијата за мене е сепак врв на сите уметности. Значи, најдобра и најубава форма од сите уметности е, најмногу ја ценам поезијата. И сега можам да говорам што за мене представа поезијата, меѓутоа има луѓе кои предпочитаат поезија, меѓутоа се во голем број многу малце. Ке прошетаат ли овие 3 дела со промоција можеби низ другите градови во Македонија? Какви се плановите, што се надевам дека да, меѓутоа се треба време, нели? Ке видиме, се надевам дека да. Не споменавме со која издавачка куќа овој пат соработувате? За првите 3 книги што излегоа, Скршен поет и други поеми, Синьор Џордано и Разголувања, се објавени од Дата песна по Битола. Пролетта носи убави настани, пролетта носи еве и промоција на убави дела. Што ќе се случува следно? Имаме ли на повидок некој нов настан покрај овде промоцијата во Скопје? Можеби подготвувате и некоја манифестација со вашите колеги поети писатели? Ќе ни откриете нешто повеќе или сега за сега? Сега за сега ништо такво нема на повидок. Работам на превод на сите овие 5 мои книги покрај овие 3. Да, за вас е тоа интересно дека книгите ви излегуваат уште по некој јазик. На кој јазик може да ги читаме? Разголување, Скршен поет и Синьор Џордано? На англиски и на италијански јазик, така да работам интензивно веќе минатата година и сега овие зимските месеци на преводите на овие книги. Се надевам дека оваа година ќе се радуваме на тоа. Јас кога бев средношколец се случуваа доста литературни собиранки, доста литературни читања. Еве сега како човек кој што доаѓа токму од една таква институција која што треба да ја подкрива свеста токму за ваквите настани и литературни собирања, каква е состојбата сега? Се случуваат ли такви настани, се собираат ли вашите колеги, писатели, поети на такви? Постојано има, да. Нели, денот на пролета го одбележавме, денот на поезијата, 100 години од раѓањето на Шопов, имаше убаво читање во Сити Мол извесно време. Еве сега наскоро ќе биде и Скопскиот саем. По саемот, а во меѓувреме се случуваат секојдневно промоции, литературни читања исто така. Меѓутоа има и низ градов и убави изложби на галерии, нели, така да има доста. Ќе ве видиме ли на саемот? Ќе се представите ли со некој од делата? Заради презафатеност оваа година не. Оваа година за жал не, меѓутоа преводите навистина изискуваат време. Што ќе читаме следно? Кажавте можеби некоја идеја за некој следен роман, меѓутоа работите ли на нешто периодов? Се крчка ли нешто ново кое што ќе го читаме во блиска иднина? Или ќе им дадеме време на сите овие дела да си ја доживеат својата популарност, малку да им легнат на читателите? Јас велам дека еден писател, поет или еден автор постојано пишува, ако ништо физички, барем, нели, не е свесно во главата. Меѓутоа никогаш не се знае, некогаш плановите не ни излегуваат како ние што сме планирале, сме се труделе, сме сакале, а некогаш едноставно си велиме не следи некоја луда среќа, па се случуваат некои преврати, некои убави работи, така да се надевам во секој случај дека сепак ќе не застанувам, продолжувам понатаму, ќе има нешто ново и интересно. За се треба време и романот што е почнат веќе пред 6 години, секој едно прекинување треба или навраќање бара време да се препрочита тоа во минатото што е пишувано, за да можеш повторно да влезеш, да навлезеш во приказната и да се внесеш во приказната и да ја продолжиш. Така, и да му дадеш душа на сето оно кое што го твориш. Да, јас овде би искористила можност да кажам конкретно за романот Разголување, дека е објавен по цели 18 години од како беше напишан. Се сеќавам дека го пишував цела 2002 година. И на крајот од годината имав една 100 страни, еден убав голем хаос, со многу белешки и фусноти. И после тоа, на 1 февруари, се сеќавам затоа што еден ден по мојот роден ден решив, седнав и за 15 дена ги средив сите тие страници и на 15 февруари држав во рака готова книга. Бев премногу пресрекна. Со ковид пандемијата, со сите оние, нели,
викенди, карантини дома, имав повеќе време да застанам во животот и да видам, чекај да видам јас сега што сум направила, докај сум, што сум. И морам да кажам дека по 18 години го прочитав и беше совршен. Јас таму ништо не променив. Нити изфрлив една буква, еден збор, нити додадов. Само имаше некој конкурс конкретно на најдов на социјалните мрежи, дека имаше конкурс распишан од таа издавачка куќа Дата Песнапој и го додадов под насловот во година на козата. Значи, и насловот го оставив, разголување во година на козата, затоа што проверив дека 2003 година, кога е завршен и комплетиран овој роман, било година на козата во кинескиот хороскоп. Го посветив на син ми и го испратив на конкурсот. По известно време во електронска порака, по електронска пошта добив порака дека е награден со втора награда и дека ќе биде објавен. Така да објавен е по цели 18 години. Доста интересно. Да, а сега по 21 година откако е напишан, ја доживеа неговата прва промоција. Многу ми е драго што еве токму од своја страна успеавме да ги пренесеме сите овие работи позади една убава приказна, позади разголување. Горде, покрај тоа што си посветена како работник, посветена како уметник, ќе кажам, уметник на пишаниот збор, покрај тоа што си посветена сопруга и мајка, што друго ги полни твоите батерии? Што правиш? Еве, со доаѓањето на пролетта, чинам дека се е пубаво, се... Па вистина е, се е пубаво. Па го сакам градскиот парк. Го сакам паркот, го сакам дружењето со пријателите, го сакам едно обично попладневно кафе со најблиските. Тоа е тоа. Тоа е едноставните работи, секојдневните, а тие го прават животот. Токму така, јас велам едноставните луѓе и се она кој што ни го носат тие е навистина скапоценост и дар кој што треба да си го чуваме. На твојата промоција интересно и убаво беше да се види дека многу од твоите колеги, многу писатели, поети те поддржаа и дојдоа. Дали ти поддржуваш македонски автори, Горде? Да. Одиш ли на нивните промоции? Читаш ли македонски автори? Читам. Јас и моите пријатели, веќе знаеш, Арсламина, издавачката куќа, доделуваме книга подарок од македонски автор за секој еден мој гостин. Овој пат за тебе ја одбрав Сенки во подземјето од Марија Ралбовска. Се надевам дека немаш во твојата домашна библиотека, дека ја немам. Се најде. И па еве со пролета, со убавото кафенце на тераса, се надевам дека ќе си уживаш во читањето. Ова е книга подарок за тебе. Одличен подарок. Доста ти нам ни даваш книги подароци. Еве сега една многу книга бав и за подарок, тебе. најубав подарок е книгата, ви благодарам. Секако, па за еден уметник претпоставувам дека и тоа е најубавиот подарок. Се надевам дека ќе уживаш во читањето. Секако. Многу ти благодарам што еве вака доловивме малку повеќе од она што се случуваше на промоцијата на твоите 3 дела. Затоа што во ова издание кажавме нешто повеќе околу приказните за сите од нив. Ти благодарам за овој убав пролетен муабет токму од твојот омилен градски парк, чија идеја беше и твоја од овде да помуабетиме. Секогаш ќе бидеме горде на твоја страна. Уште многу успеси, уште многу видувања и дружби. Ти благодарам. Благодарам и јас. Така е, почитувани гледачи, и вам ви благодарам секако за вниманието и времето со кое што го проследивте ова најново издание од своја страна. Читајте македонски автори, поддржувајте, одете на промоции, одете на настани и секако следите ги најновите случувања токму преку емисијата од своја страна. Ве поздравувам и ви закажувам наша наредна средба токму за 7 дена од сега.